Дневник на Телевизија Плюс. Започуваме со денешните настани. Во Основно училиште 11. октомври се одржа регионален надпревар по англиски јазик. Кумановски акцијаши организира изложба на тема Денот на планетата Земја. Старонагоричан е без лекар подолго време. На 250 ученици од Куманово, Кратово и Крива Паланка денеска имаа можност да го покажат своето знаење во правилно пишување зборови на англиски јазик. Надпреварот се одржа во Основното училиште 11. октомври. Во Основното училиште 11. октомври денеска се одржа надпревар во правилно пишување на зборови на англиски јазик. Се работи за регионален надпревар во кој учествуваа ученици од 5 до 9 одделение од Куманово, Кратово и Крива Паланка. Првото веќе започнат, отприлика 250 ученика од целиот регион ќе се надпреваруваат, а досега се надпреваруваат ученици од 5 и од 6, веќе имаме финалисти кои што ќе одат. Имаме по еден финалист во пето и еден финалист во шесто, мислам дека имаме од Куманово. Сега се во теке надпревоз за седмо, па ќе видиме таму што ќе биде. Сепак станува збор за дечиња кои што интензивно работат на својот јазик и нормално се надпреваат. Некои се и насекирани кога ќе изгубат, што е нормално, меѓутоа деца како деца. По завршување на надпреварот, сите учесници се стекнаа со сертификат, а најдобрите 5 мина ќе учествуваат на републичкиот надпревар, кој ќе се одржи на 27. мај во Скопје. На надпреварот присуствуваше и Калеб Куксон, волонтер од Мировниот корпус, кој 2,5 години ќе работи со учениците од 11. октомври. So, I'm a Peace Corps volunteer. I'll be living in Kumanovo for 2.5 more years. I've been here about 4 months. Значи, волонтер сум од Мировниот корпус и одека ќе сум во ово училиште 2,5 години, веќе сум присутен во ово училиште 4 месеци. Сите ученици се супер, се трудат да зборуваат англиски со мене, се трудат многу за да постигнат добри резултати. Куманово е супер, градот е убав, живеам со семејство домаќин и се е супер. Инаку Основното училиште 11. октомври годинава за прв пат е домаќин на ваков надпревар. Вчера во 13:20 часот во полициската станица од општа надлежност Куманово е пријавено дека на наплатната рампа на автопат Скопје-Куманово во село Романовце, во момент на запирање на наплатната рампа од засега неутврдени причини, настанал пожар на товарно моторно возило марка Мерцедес со гевгелиски регистарски ознаки, на кој била прикачена приколка ладилник, а управувано од 62-годишен жител на село Удово. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, пожарот од возилото и приколката за кратко време се проширил и зафатил дел од наплатна барака и покривната конструкција од наплатната рампа. Пожарот бил изгаснат од територијалната противпожарна единица Куманово. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од СВР Куманово. Се работи на целосно расчистување на случајот. Недостаток од лекар е најголем проблем во општина Старо Нагоричане, смета председателот на местната заедница Тихомир Николич. Тој истакна дека мештаните се принудени да доаѓаат во Куманово заради обичен медицински преглед. Општина Старо Нагоричане подолг период е без лекар, па жителите мака мачат како да се снајдат за најобичен медицински преглед. Најпогодени од тоа се повозрастните мештани кои често имаат потреба од здравствени услуги. Тие се принудени постојано да доаѓаат во Куманово. Председателот на местната заедница истакна дека неколку пати упатиле барања да им се обезбеди лекар кој ќе работи секој ден, но досега не добиле одговор. Амбулантно возило кое е дадено на некој села, како гледам во Скопската област, има на село е дадена прва помош, значи возило кое би на хитни случаи постигнало тука и до планината и до село, пошто тука има и постари луѓе, не се само млади, некои немаат возило, немаат коли, не може да дојдат како треба брзо, тоа би требало да се случи во скоро побрзо време, барем едно возило да ни дадат за прва помош. Па во целата општина нема, тука доаѓаше некој лекар кој доаѓаше во среда, мислам, и тоа до 12
часот дојде тука. Седи луѓето и не се запознани толку. Поку малу мора да одат и тоа... Чини и пари и време. А како да не, пари и време. Може би некој живот и... да го да, и тоа многу се случаи догодиле дека не може да стигнат. Па сега и овие млади жени породилки и тоа не може да стигнат на, на време. Значи тука се догаѓаат многу тешки работи. Сега, јас као пресник на местна заедница не можам многу да стварам за тоа, ама... Ако сме сите заедно и општината да помогне, би требало да, да се таа работа заврши. Николик истакна дека проблем во последно време им представува и брзото возење низ општината, па побарале полицијата да постави лежечки полицајци кои ќе ги принудат возачите да ја намалат брзината, но нагласи дека и за тоа се уште не наиште на разбирање. Тој додаде дека поради лошата финансиска состојба се повеќе мештани ја напуштаат општината. Целата општина број негде од 4000 и нешто, 4200-300, пошто сите се побегнати. Видите, због оваа криза луѓето бегат, зимат бугарски пасоши, се снаоѓаат. Има ли иселување? И па има. Директно да кажеме да се исели, не, ама го нема. Значи отишов во странство да заработи, што се вика, трбухом за крухом. Тие се работи такви, шкакливи се, значи луѓе немаат пари. Не може своја фамилија да издржат, значи, а поготово млади луѓе одат. Не може да најдете екзистенција да, да се запостат тука. Што да кажам, јас со колку луѓе сум разговора, ке одам. Странство ке одам во Германија, во Европа ке одам. Тука нема живот. Во Старонагоричане мештаните главно се занимаваат со земјоделство, а не толку развиено е сточарството. Вчера во 14.35 часот во полициската станица во Скопје е пријавено дека во болницата Наум Охридски бил донесен повредениот ЛД 60 годишен од Куманово, кој работел во село Чојлија Скопско. Истиот паднал од скеле и се здобил со тешки телесни повреди, фрактура на череп, отворени фрактури на двете нозе, скршени ребра и пршени. Во 19.30 часот, како последица од здобените повреди, ЛД починал, информираат од Министерството за внатрешни работи. По наредба на јавен обвинител, телото е дадено на обдукција. Изложба на слики, изработени од ученици од основни и средни училишта на тема Денот на планетата Земја, денеска има можност да проследат присутните во основното училиште на Инфрашери. Истата ја организираше Сдруженијето за доброволна волонтерска работа Кумановски акцијаши. Во основното училиште на Инфрашери денеска свечено се отвори изложбата на слики на ученици од основните и средни училишта од градот на тема Денот на планетата Земја. Истата ја организираше Сдруженијето за доброволна волонтерска работа Кумановски акцијаши. Организаторите истакнаа дека основната цел е да се потекнат младите да размислуваат на оваа тема и се тоа што го гледаат како собствена визија да го пренесат на хартија. Не им дадовме овој ограничување на, на техниката, значи слободна техника, акварел, темпера, молив, туш, било што. И на моје задоволство и наше задоволство, секако имаме овдека некаде 134 навистина убави дела, каде што она размислување на самите ученици е разновидно, значи секој дете на свој начин го гледа се тоа. Инаку ова е активност се во она настојка каде што ние како здружение се обидуваме да го потикнеме развојот на еколошката свест и култура. Практично активностите по повод денот на планета Земја се активности во рамки на нашиот глобален проект за 2017 година Зелено Куманово, кој, како што веќе знаете, е сочинет од многу делови, каде што има уредување на рекреативно излетнички места, споменички комплекси, училишни дворови и така натаму. На изложбата учествуваа ученици од основните на Инфрашери, браќа Миладиновци и Крсте Мисирков, како и сите пет средни училишта. Изработив цртеж на кој е представена планетата Земја во облик на око кое плаче, кое всушност носи порака дека
треба да престане глобалното загадување кое ни се случува секојдневно, загадувањето на реките и општо на сите води на планетата Земја, бидејќи таа е составена од 70% вода. Затоа токму тоа е избрано да се представи на цртежот. Многу сум среќна што сум дел од оваа изложба и што мојот цртеж има постигнато успех. Се надевам ке ми се допадне на гледачите. Од кумановски акцијаши информираа дека и во иднина ќе продолжат да работат на теми за заштита на животната средина. Наскоро ќе започнат со награден ликовен и поетски конкурс по повод 5 јуни, светскиот ден за заштита и унапредување на животната средина. Викендот кој следи ќе го поминеме во знакот на 1 мај, меѓународниот ден на трудот. Бидејќи станува збор за уште еден продолжен пролетен викенд и можност да се патува повеќе од вообичаено, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата со неколку кратки совети и подсетувања за сите учесници во сообраќајот. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патишта пред престојниот празник 1 мај им препорачува на возачите дополнително да внимаваат и да бидат трпеливи поради зголемената фреквенција на возила, како и особено да внимаваат на ранливите категории учесници во сообраќајот, велосипедисти, мотоциклисти и пешаци и да ја прилагодат брзината на движење на условите на патот. Тие апелираат за внимателно управување на возилото, особено низ населените места и за држење на растојание меѓу возилата. Неизоставен дел од првомајските прослави е алкохолот. Младост е да се напиете, но лудост е да возите пијани. Треба да се запамети управувањето моторно возило под дејство на алкохол е еден од водечките причини за предизвикување сообраќајни незгоди со фатални последици. И една испијана чаша алкохол влијае на вашите возачки способности, велат од Советот за безбедност на сообраќајот на патиштата. Тие препорачуваат возачите да не седнуваат за волан доколку конзумираат алкохол и да дозволат некој друг да ги вози или пак да користат јавен превоз. Временските услови исто така се од особена важност за безбедно учество во сообраќајот. Според најавите на метеоролозите, времето викендов ќе биде променливо, па не е исклучена можноста пролетното сонце за час да го прекријат облаци и врнежи од дожд. Променливото време предизвикува главоболки, поспаност и малаксаност, кои може да влијаат врз расположението на возачот да го отргне вниманието од патот и целосно да се дефокусира. Многупати недостатокот на концентрацијата е исто толку опасно како возење под дејство на алкохол. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги посетува сите учесници во сообраќајот дека на секое патување најважно од се е да стигнат здрави и живи до саканата дестинација. Инаку денот на трудот, 1 мај понеделник, е наработен ден за сите граѓани на Република Македонија, соопшти Министерството за труд и социјална политика. СВР Куманово поднесе кривична пријава против РА 43 годишен од село Опае Кумановско поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело тешка телесна повреда при семејно насилство. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, на 30 март во семејната куќа пријавениот започнал вербална расправија со неговата сопруга АА 37 годишна, пошто физички ја нападнал удирајќи ја со тупаници во пределот на главата и телото и притоа и нанел тешка телесна повреда. Времето денеска во Куманово беше облачно со услови за дожд, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура изнесуваше 24 степени, а минималната 9. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со услови за дожд, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 18 степени, додека утринската ќе се намали до 9 степени Целзиусови. Ова беше се за денешниот дневник. Имајте пријатен викенд со програмата на ТВ+.